Битолскиот бенд Милина, кој постои од 2009 година, од неодамна е со нов член, Тапа Народ Дејан. Како што велат, повеќе преферираат македонска народна музика, но свират се што ќе побара публиката. Филип Лазар, Пеце Игор и од неодамна Дејан се петте членови кои ја сочинуваат битолската група Милина. Впрочем, како што истакнува и самиот Дејан, кој е во својство на тапанар на оваа група, нивното долго познанство со останатите членови од групата резултирало со заедничко здружување. Јас сум, да, во својство на тапанар и сум нов член на групата. Воедно, ева околу 2 месеци од прилика сум со нив. Клопи во групата? Па супер, се знаеме ние од претходно, подолго време. И немавме, нема проблеми некои. Оваа битолска група своите почетоци ги бележи од 2009 година, а како што истакнува вокалот на групата Пеце, тие функционираат беспрекорно. Групата обстојува, значи почнавме 2009 година и првен аматерски се како деца, бевме помлади, да речам, сега веќе почнавме навлегопе во тие води, имаме доста работа. Како што додаваат, од групата Милина најчесто преферираат да свират македонска музика на своите настапи, но секако не ги одбегнуваат и барањата на публиката. Па најчесто македонска музика, народна музика, се соглед на тоа дека публиката бара и нешто помодерно, свириме и од другите жанрови, како и турбо фолк и забавен дел на музика. Пофаќаме, пробваме да фатиме се. Групата Милина претежно своите настапи најповеќе ги бележи на битолско тло.